Јавното претпријатие Исар од Штип продолжува со оплеменување на запуштени локации, некогашни мини депонии низ Штипското централно градско подрачје. Денес започнаа со активности за уредување на мини парковска површина на улицата Славчо Стојменски, во непосредна близина на така наречените црвени кули. Оваа активност се реализира на барање на жителите во овој дел од градот. Ова беше градска депонија, беше едно ругло и ние како јавно претпријатие денес интензивно со нашата екипа овде работиме. Ќе го средиме ова катче, ќе биде средено со зелена површина, со жардињери, значи ќе биде комплетно направено, бидејќи овде гравитираат многу луѓе во нашиот град и огледало на нашиот град. Оваа улица беше доста запоставена, како што сами знаете, веќе улицата е асфалтирана, значи веќе го средуваме и паркот, работевме на водоводот овде. Вработените во работната единица Паркови и зеленило веќе ги поставија жардинерите и го уредуваа делот кој ќе биде оплеменет со тревна површина. Така да се реши во соработка и со собрание, со градоначалник, вакви места, скришни места, скришни катчиња, да ги оплемениме. Ќе се постават над 100 жардињери, во нив секако цветен насад, во самата површина кај што беше порано ѓубре, ќе има културни дрвца, убави дрвца. Па ќе видиме сега, ова нека биде пример за натака, ако успееме ова да го сочуваме, ќе продолжиме и понатака вакви исти места скришни из градот да ги оплеменуваме. Од јавното претпријатие Исар апелираат граѓаните да се грижат за досегашните и парковите површини кои и во иднина ќе се формираат, бидејќи истите се пред се наменети за подобро уредена животна средина.